Добро вечер, почитувани, добродојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 38 милиони 400 илјади денари. Со нас е и комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Почитувани, добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стојмановска-Туртевска е вечерва во улога на претседател. Дали е направена она потребна проверка и дали можеме да го започнеме ова најново лото издание? Така, Маријана, најнапред да ве поздравам сите вас, наши почитувани лото и џокер играчи. Маријана, исто така поздрав и до тебе. Да ве известиме дека сѐ е подготвено и да го започнеме и ова наше излекување. Така, да се надеваме на голем број на добивки на нашата фамозна седумка, која што вечерва изнесува над 38 милиони 400 илјади денари. Одиме со џингл, подгответе се кај да не следите во овој миг. И за почеток да се информираме како играла Македонија вечерва. Ја гледаме уплатата. Вкупната уплата за вечерашното коло е 3 милиони 594 илјади 870 денари. Има одиграно 119 829 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 797 илјади 435 денари. И фондот за седумка, како што кажав на самиот почеток, над 38 милиони 500 илјади денари. Излекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите, за што ќе славиме, дали за нашата фамозна седумка, вредна над 620 илјади евра. Вие размислувајте што сѐ би можеле да направите со оваа сума, а ние во меѓувреме го извлековме и првиот број, тоа е бројот 28. Првиот лото број е бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. 28 и 26. Продолжуваме со извлекувањето на третиот лото број. Доколку следите статистика, сигурно знаете дека бројот 26 е често извлекуван број во Лото 7. Третиот број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. 28, 26 и 29. Сега за сега во исчекување сме на четвртиот лото број. Следниот број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Овој број ни донесе веќе неколку четворки. Четворката носи 300 денари, тоа добро го знаете, над 60 четворки. Веројатно следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Следниот број е бројот 24. Заокружете го бројот 24. Овој број ни донесе една петка, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на следниот број. Шестиот број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. Овој број ни донесе 11 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни останува уште само еден број до крајот на извлекувањето, а ова наше лото издание го завршуваме со бројот 19. И овој број ни донесе две шески и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 28, 26, 29, 7, 24, 37 и бројот 19. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 7, 19, 24, 26, 28, 29 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 203 915 денари. Со пет погодоци имаме 87 добивки со вредност од 3125 денари и со четири погодоци имаме 1460 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 38 милиони 900 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Верувајте во среќата и бидете во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Куманово, да слушнеме колку кумановчани ја сакаат играта на среќа Лото 7, колку веруваат во оваа игра на среќа, кои се нивните омилени лото броеви. Да ја проследиме анкетата. Дали играте Лото 7 и Џокер? Да, играм сѐ. И тоа од 82-ра година па до ден денес. По кој принцип ги бирате вашите среќни броеви? Па, по роѓендани. На жена, на мој роѓендан, на деца, снашка, внуци и така. Сте имале ли досега добивка? Да, сум имал, али послаби. Мислам, на лото немам толку, а бинго кога играв поодамна, имав 2000 марки добиено. Колку често ги играте овие игри на среќа на Државна лотарија? Па, така, може и почесто да играм, на неколку дена, да кажеме, кога излеземе по чаршија, по ова и земеме грепка, повеќе грепки играме. Кога играте Лото 7, по кој принцип ги бирате вашите среќни броеви? Имате ли некоја шема или? Па, немам некоја шема, повеќе, еве, имам внучиња, имам снашки, синови, мои така броеви повеќе по нивните родендени и така. Освен на продажните места на Државна лотарија, вашето лото ливче може да го одиграте и онлајн на loto.mk. Државна лотарија потсетува на важноста од одговорно учество во игрите на среќа, во кои не може да учествуваат лица помлади од 18 години. Така, предизвикајте ја среќата, уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Не заборавајте да играте одговорно. Покрај играта Лото 7 имате можност и да се вклучите во светот на инстант лотаријата, да си ја предизвикате среќата токму со нашите инстант лозови. Имате шанса да станете добитник на фантастични добивки токму од нашата инстант лотарија. Имаме доста новитети кога се во прашање инстантите од Државна лотарија, така што слободно можете да отидете до најблиското продажно место и да го изгребете својот среќен инстант лоз. Секако не заборавајте и на Мегавин. Можете слободно да кликнете во овој момент на megawin.mk. Имате џекпот во вредност од над 13 милиони 900 илјади денари. Може овој џекпот да стане ваш, затоа влезете во светот на онлајн игрите на среќа токму преку megawin.mk. А сега, ајде да се фокусираме на нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Сѐ е подготвено и за Џокер извлекувањето, да се информираме сите заедно за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 54-то коло е 493.260 денари. Фондот на добивки е 246.630 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1 милион 970 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Знаете дека сите шест броеви ги извлекуваме одеднаш. Уште еднаш, среќно, играчи. За почеток, запишете го бројот 8. Па бројот 2. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број е бројот 8. Ова е комбинацијата. 8, 2, 5, 3, 5, 8. 825358. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај, а извештајот од ова наше Џокер извлекување вели што? Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 770 денари. Со два погодока имаме 290 добивки со вредност од 111 денари, а со еден погодок имаме 2833 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 милиони денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Доколку нешто пропуштивте во однос на извлечените броеви, за истите можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија, како и на нашата веб страна loto.mk. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.